И покрај оптималната искористеност на бунарскиот систем кај Грдовци, кој има капацитет да ги покрие потребите на градот и населените места, поради нерационално трошење, главно за наводнување, водата не стигнува подеднакво до крајните потрошувачи. Најзагрозени се корисниците кои живеат во повисоките периферни зони во градот, како и во населените места Оризари и Бели, каде повремено или воопшто нема вода или е со слаб притисок и мали количини. Па гледај, кај мене имало, затоа што сум најниско, иначе повисоките терени малку лоши се со водата. Па нема вода, гледај, повисоките терени нема ич. Ја сум најниско таму у игралиштето, затоа имам, доваѓа кај мене, иначе наоколу тешко е. Многу тешко. Ма не, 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 кој дека упаднало, пуштиле, сигурно никој не сопира водата. Од комуналното јавно претпријатие Водовод велат дека тоа е последица на нерационалното користење на водата, главно за наводнување на бавчи и дворни места, што во услови на над 35 степени Целзиусови е неколку пати зголемено. Со цел снабдувањето со вода преку водоводната мрежа да биде приближно подеднакво за сите граѓани, од комуналното апелираат за домаќинско трошење на водата, што подразбира првенствено за пиење и хигиена. За оние семејства, односно корисници кои нема да се придржат кон овие препораки, ќе следуваат контроли и соодветни санкции. Инаку цената на водата за физички лица изнесува 35,50 денари за кубен метар, без пресметан 5% ДДВ, кон која во сметките се додава соодветни проценти за Фондот за води. Посебни цени имаат надоместоците за јавна чистота, за смет на домашни стамбени и дворни површини, за управување со отпад, канализација и слично.